Пропаднати пари за лекување на дете во странство. Заробена 15 годишна заштеда на татко кој работи во мисиите во Ирак и Афганистан. Суми за купување на стан или куќа. Заштеда по продажба на личен имот. Пари за црни денови на пензионери. Ова се само дел од потресните приказни на очајните штедачи од Евростандард банка со депозити поголеми од 30.000 евра, кои според законот не подлежат на целосно обештетување. Алармираат, не биле ниту богаташи, ниту бројки, туку обични луѓе кои загубиле се што вложиле. Јас сум родител на два сина и самохрана мајка. Мојот син, поради тоа, после факултетот, замина во Америка. И 15 години мако трпно работеше и за да заштеди која ќе се врати заедно со мајка му да може да си купи стан и да си оформи семејство. Целокупно, значи, моето семејство штеди, бидејќи сега живееме, значи, во помал стан, односно еднособен стан, и ние сме фамилија со две мали дечиња и штедиме за некое поголемо станче или било што. Меѓутоа, моите во текот на овие години, значи, продадоа некој имот и зборам тие пари се уплатени преку трсатските сметка, значи, во Евростандард банка, и целовкупната заштеда со сенимната трансакција моментално сега е заробена во Евростандард банка. Околу 780 штедачи со депозити кои надминуваат 30.000 евра по човек бараат државата да им ги преземе побарувањата, односно да ги обештети целосно, а потоа владата да си наплати остачајната маса. Барањето веќе го доставиле на средбата со премиерот Заев и вице-премиерот Битики. Очекуваат законските измени што ги бараат да бидат предложени и усвоени од претениците во собранието во најбрз можен рок. Ние веќе сме во процедура на состаноци и разговори со политичките партии. Со премиерот, како што кажа, веќе се сретнавме и се работи на изнаоѓање на решение. Повеќе детали, за жал, ќе излеземе со пресконференција кога ќе имаме повеќе детали, кои ќе собереме поддршката од сите. Не ги делиме членовите на овој имал волку пари, тој имал онолку пари. Ние сме сите исти. И затоа бараме сите исто да не обештетат без разлика која сума ја има во банката. Од Сдруженијето бараат надлежните институции да го испитаат случајот околу Евростандард за можни злоупотреби или сторен криминал со давање кредити без покритие, како и можни малверзации во банката во текот на изминатите години. Инаку во вторник почнува обештетувањето на штедачите со депозити во Евростандард до 30.000 евра. Исплатата ќе се изврши преку 4 банки: Комерцијална, Стопанска банка Скопје, НЛБ и Халкбанк. Овие лица правото на обештетување ќе може да се го искористат во период од 3 години.